Како што знаете, во земјата пристигнаа и првите 20.000 дози од вакцината Спутник како прва количина од вкупно 40.000 дози од двете компоненти на оваа вакцина. И заедно со претходно пристигнатите вакцини, веќе располагаме со повеќе од 78.000 дози. Го овозможуваме со тоа целосниот континуитет на веќе почнатиот процес на имунизација, како и побрз почеток вклучување на повеќе лица од најкритичните групи наши граѓани, согласно нашиот национален план за имунизација. И денеска сакам да искористам приликата да ги охрабрам граѓаните масовно да ја следат постапката за вакцинација и да бидат во контакт со своите матични лекари, за да го осигураат својот термин за вакцинација. Вакцините се здрави, проверени, меѓународно тестирани и граѓаните ќе ги примаат оние вакцини кои одговараат на нивната старосна група и на нивната здравствена состојба. Колку побрзо заврши процесот на имунизација, толку побрзо ќе заврши оваа борба со овој невидлив непријател, пандемијата од ковид-19. Последниот допис што го имаме, информација е дека до крајот на април ќе стигнат 200.000 сите, како цела количина, нема да стигат како другите со по 3, 8, 20 или како се најавени. Јас уште еднаш само да кажам дека почна вториот квартал, а во вториот квартал еве и Pfizer ги најави 80.000 вакцини дека ќе стигнат. Тие ќе бидат поделени нормално на седмици или на десетина дена, како што ќе дојдат. Овој месец ќе стигнат вакцините од Европската Унија, од 651.000 за Западен Балкан, некаде околу 100.000 се за Република Северна Македонија и ги очекуваме првите 20 или 25.000 да стигнат во месец април, па понатаму очекуваме на секои 15 дена да стигат. Спутниковите следни количини ги очекуваме исто така во месец април да стигнат. Уште една количина до 100.800 бројки вакцини очекуваме да ни стигнат од КОВАКС механизмот. Стигнаа 24.000, значи 76.800 ги очекуваме до крајот на април месец. Сите овие 78.100 вакцини, голем дел се веќе нормално искористени кај нашите здравствени работници кои што досега беа вакцинирани. Сите овие вакцини ни даваат право да веруваме за комплетниот континуитет. Затоа беше важно и посебно бев благодарен за интервенцијата на претседателот Вучиќ и српското раководство, а со тоа и на српскиот народ нормално, да токму сега ги дадат овие два пати по 20.000 вакцини, за да кога почнуваме со 24.000 AstraZeneca, кои што минатиот викенд стигнаа, да направиме комплетен континуитет, без било какви задршки.